Добро вечер, 24 анализа, добре дојдовте. Македонија е подготвена за НАТО, но колку е подготвена да го реши клучниот проблем според сумето и по која цена? Пратеникот на ДУИ, еден од недоверливите луѓе на Али Ахмет и Артан Груби денес од Вашингтон вели спорот со името е решен, остануваат само да се договорат деталите. Колку е ова вистина? И ако е така, кое е решението и кога граѓаните ќе го дознаат? Ќе удели Македонија на референдуми, дали тој ќе биде обврзувачки или пак само консултативен? Колку власта на мускули планира да го проторка законот за јазиците во собранието, како што инсистира ДУИ, и дали е подготвена да плати таа цена? За овие дилеми, но и за многу други, за сето оно што се случува во Министерството за одбрана, вечерва во 24 анализа разговарам со подпредседателката на владата и министер за одбрана, Радмила Шекеринска. Добро вечер, добро дојдовте, господине Шекеринска. Добро вечер, благодарам на поканата. Решено ли е прашањето за името? Колегата Артан Груби изгледа е голем оптимист. Сваќам дека некогаш е добро да се испраќаат позитивни и оптимистички пореки. Не мислам дека е точна таа проценка. Во спорови кои траат толку долго, во спорови кои честопати се на граница, дали ќе успеат и ќе завршат со договор или ќе пропаднат и ќе се замрзнат пак на подолго време, нијанси одлучуваат. И се додека немате договор, се уште сте далеко од решение. Ние сите како влада, како луѓе, како граѓани на оваа држава посакуваме проблемот час поскоро да се реши. И заради тоа сакаме сите да бидеме оптимисти, бидејќи без ентузијазам и без оптимизам ништо големо не се постигнува. Меѓутоа, додека немаме предлог на маса, мислам дека е се уште рано да се зборува дека е, како кажува изјавата, дека решението е познато, само се деталите. Ние за детали, наводно, дискутираме 25 години. Така што, сепак јас би била многу, многу попредпазлива. Господи Шекеринска, сепак Артан Груби не е било кој. Најблизок човек на Али Ахмет, Али Ахмет е вашиот коалицијски партнер, беше на состанокот на државно-политичкиот врв, каде што премиерот Заев, вие и министер Димитров рефериравте за предлогот на НИМИС, докаде се преговорите и за сите детали. Неудобна, односно предвадена, беше изјавата на премиерот дека Македонија е подготвена за географска одредница. Ја знаеме ли одредницата? Дали на тоа се однесува ставот на Артан Груби дека е решен спорот? И според препораките на медиаторот, и според впечатокот на сите кои било кога учествувале во преговорите, тоа е едно од прашањето кое што на крајот ќе се искристализира. Јавноста и сите ние на тој состанок имавме прилика да ги чуеме некои од размислувањата на НИМИЦ и различни предлози кои никого не го изненадуваат. Тие повеќе предлози, од кои најголемиот дел се со географска одредница, ги слушаме и за нив се дискутира па секако во последниве 10-15 години. Но апсолутно не е точно, ова можам и најдиректно да го демантирам, дека тој дел од прашањето е затворено. Сугестијата и на НИМИЦ беше дека тоа треба буквално во последната фаза да произлезе како став или како решение. Како аргумент... Кој дел е затворено, бидејќи рековте тој дел не? Тој дел сигурно не е, затоа што и на маса се ставени... Излива во јавността пет предлози. Да. Јас сега дека прифаќаме географска идниот предлог отпаѓа Нова Македонија. Тоа е едно од прашањата кое што ете премиерот и ги сподели со јавноста, како што сите и ги коментиравме на средбата во клубот на пратеници. Меѓутоа, интересно е да спомнам дека она што на хартија го добивме токму на тој состанок, дури и тоа во насловот не е дефинирано како предлог. И НИМИЦ со своето искуство е многу внимателен. Ние се уште на маса немаме ни предлог на посредникот, туку идеи кои што за кои што тој води дискусии, разговара и со Грција и со Македонија. Не е. Од тие идеи. Вие ги знаете, еве да ги тргнам настрана преговорите меѓународни кои што се можеби и посложени. Еве да се подсетиме на пржинските преговори. Во такви преговори се додека се не затворите, многу тешко е да речете е ова нешто е одлучено. Не е. Заради тоа што работите се врзани. И заради тоа што прашањата, ниту едно од овие прашања не може да се разгледува издвоено од останатите.
И затоа деликатни се, затоа мислам дека сите треба да бидеме предпазливи. Во моментот кога ситуацијата ќе биде таква и одредени прашања ќе бидат расчистени или појасни, ние ќе бидеме првите кои што ќе излеземе во јавност и ќе кажеме ова е предлог со кој што се согласуваме. Како што во еден момент премиерот Заев не калкулираше и излезе со многу чиста позиција, која што покажува дека Македонија сака да се реши спорот, сака да го реши прашањето, меѓутоа се разбира дека ќе преговара и ќе ги штити своите интереси. Вардарска, Горна, Северна и Република Македонија, Скопје. Која е нашата прифатлива географска одредница? Тоа ќе биде грешката во која што јас би влегла. И Грција и Македонија имаат што да изгубат ако пропаднат преговорите, ако бидат неуспешни. Ќе се сложите дека Македонија има повеќе да изгуби. И заради тоа ќе не разберете кога сме и попредпазливи од многу грчки политичари. Едноставно, ризикот за Македонија е преголем за да било кој на камера и во телевизиско студио лицитира. Нема да ни биде битно само да имаме поединечен став, ќе се трудиме околу тој став да градиме и национален, внатрешен, домашен консензус. И не е коректно тогаш, ако има било какви позиции, тие да се најавуваат на телевизија. Меѓутоа, премиерот е прв кој што излезе веќе со прецизен став. Ние го слушавме во бомбите, еве денеска на три годишнината, го слушавме Груевски дека преговарал и договарал име со географска одредница, но никогаш немаше чиста мисла, чист пристап, чесен пристап кон јавноста да излезе и тоа и да го соопшти. Тоа немаше да биде лошо за македонската преговарачка позиција. Тоа ќе беше позитивно, бидејќи ќе престанеше трендот на оцрнување на Македонија, кој го почна Груевски, дека била наводно неконструктивна. Сегашната позиција, јасно декларираниот став, преговараме за да најдеме решение, а не преговараме за да го губиме времето. Мислам дека е позитивен чекор напред. Им го кажавте тој став на состанокот на државно-политичкиот врв дека е подготвена Македонија за географско одредница на ВМРО-ДПМН на председателот Иванов. Да. Бидејќи следеа сопштини од кабинетот на председателот Иванов дека премиерот зборува во негово лично име и дека тоа не е став на државно-политичкиот врв, а истото беше и од ВМРО-ДПМН. Па сега ќе ви кажам, би ме чудело, 2008 година ВМРО-ДПМН меѓу останатите се согласи на име со географска одредница. Република Македонија Скопје, еден од предлозите на листот хартија. Во 2013-14 дознавме од Франкфуртер Алгемајне Цајтунг дека министерот тогашен за надворешни работи Никола Поповски се согласил на име со географска одредница. Меѓутоа требаше од странство да ги чуеме информациите за да знаеме што какви одлуки носат нашите представници. Ние тоа нема да го правиме. Ако на маса сте го кажале така, зошто шефот на државата со таква соопштиње, зошто владата ве прозива да кажете што сте договориле со средбата помеѓу Ципрас и Заев? Не, тоа беше предпоставувам за нешто друго. Тој таа информација или тој став од председателскиот кабинет излезе и претходно. Јас не знам, тоа треба да ги прашате кабинетот на Иванов. Јас гласно кажавте дека географска одредница ќе прифатиме. Не, ние гласно и јасно дискутиравме за предлози кои што се ставени на хартија. И во сите варианти за кои во последниве 15 години преговарала Република Македонија и нејзините институции, постоеле одредени географски одредници. Така што не е тоа ништо ново. Меѓутоа, интересно е дека еден председателски кабинет... Да, но досега никој што сме кажале јавно дека прифаќаме географска одредница. А поентата е да ја лажеме јавноста. Таа е пораката абсолутно од председателскиот кабинет. Абсолютно не. А имаше некој во македонската јавност кој не знаел за што се преговара. Република Македонија Скопје што е? Господја Шекениска се преговара и прифаќа е различно. Значи, во 2008 година беше прифатен предлогот Република Македонија Скопје. Тоа е предлог со географска одредница. Значи, Македонија веќе прифатила предлог со географска одредница. Во 2013 имаше уште еден со географска одредница, кој веќе имаме во документи прифатено. Во 2011 година излезе писмото на Антонио Милошовски до Бан Ки-мун, ако не се лажам, каде што тој уште еднаш официјално потврди дека владата на Република Македонија прифатила име со географска одредница.
И јас се прашувам дали Иванов беше тогаш на времено одсуство или на одмор. И тогаш не чувме реакција. Но знаете како, и јас не сакам да влезам во тој филм и во оваа дискусија. Зборуваме за сериозни работи и прво што еден председателски кабинет треба да направи е да се однесува сериозно. Па би било интересно да се чуе кој е ставот на председателот. Не овие месец дена. Кој е ставот на председателот кој 10 години зема плата за да го реши ова прашање, а не да коментира други позиции. Тоа е негова одлука. Дали ќе продолжи во истиот, во истата насока, со истата политика. Меѓутоа, клучната дилема е дали сега дискутираме на темава за да решиме проблем за нашава држава или решаваме за да некој ситно политички профитира, а 10 години молчал. 4 часа траеше тој состанок. Изјавите беа многу воздржани на сите учесници, беше кажано дека таков бил и договорот, без детали и така натаму, дека средбата била информативна. Мисковски порача дека останува ВМРО ДПМН во процесот, меѓутоа и на браникот на националните интереси, дека одговорноста е на владата. Ке има ли конечно Македонија национален консенсус околу според името? Вашиот впечаток по таа средба, ветија ли Иванов и Мицковски? Ние можеме да го кажеме тоа што ние ќе го работиме. За останатите и нивното однесување нема да имаме... За да се да формира тој консензус конач. Ке продолжиме да се трудиме да градиме консензус за ова прашање, затоа што предолго и прескапо Македонија ја платја оваа голгота и овој нерешен спор. Ке се трудиме заради тоа што сметаме дека оваа тема е поважна од личните интереси и кариери. Како ќе се однесуваат останатите, тешко е да се прогнозира, меѓутоа нема да изгубиме трпение. Можевме ние да кажеме на крајот од 4-те часа, сакаме да чуеме и ваше мислење, ако нема потреба да дискутираме, не. Свесни сме дека е ова тешка тема, многу важна, многу одговорна, и на нејзе ќе пристапуваме и со трпение, и со знаење, и со отворена врата за диалог. Зошто тогаш ве обвинуваат за неискреност? Ако било сето тоа така? Видете, 3 години не обвинуваа дека бомбите се монтирани, сечени и лепени, па не испадна баш така. На овие теми со ВМРО ДПМН да се во салава ќе дискутираме. Колку суштински е решена власта да прави национален консензус околу според името, или е само театар за пред народ? Ева, ние сега ги викнавме и им кажавме, окей, тоа е. Кој би бил интересот на владата? Јас се рационално се трудам да дискутирам. Кој би бил интересот на владата да прави театар? Значи, ако некој има интерес, секако е владата да гради некаков национален консенсус. И овие изминати години гледавме да не играме ситно на оваа тема, туку на вистина да водиме сметка и за државните интереси. Сакаме да веруваме дека и останатите се така расположени, но времето ќе покаже. Мислам дека да имаше на вистина причина да се сомнева дека глумиме нешто, ќе го напуштаа состанокот, ќе кажаа дека е фарса, ќе кажаа зошто мислат дека е фарса. Јас сум била 2 пати предходно на вакви состаноци, еднаш во улога на власт, еднаш во улога на опозиција. Јас ќе ви кажам, ниту еднаш до сега немала шанси опозицијата, па и председателот во коабитација, да чујат толку детални и толку отворени извештаи за буквално се што е разговарано, буквално се што е кажано и буквално за целиот историјат или за сите случувања во изминативе 2 месеци. И јас никогаш не сум била на состанок на кој навистина не се играло политички. Туку се играло со желба, се дискутирало и се разговарало со желба да обезбедиме консензус. Министер за надворешни работи по средбата со медиаторот Немец кажа јасно и гласно на пресконференција дека идентитетот не е предмет и не може да биде предмет на преговори, ако е така дека нема да има решенија. Го знае тоа и Ципрас и Кодзијас? Јасно, дали го кажавте баш така? Јас не сум била на тие состаноци, непријатно е да се дискутира, меѓутоа како што ние ги следиме сите грчки изјави, така тие ги следат сите наши. Да, мислам дека многу реакции предизвика таа изјава во Грција. Така што во медиумите бара. Ако некој сметал дека владата игра со некои скриени мотиви или со скриени потези, мислам дека и изјавите
покажа дека оваа влада сака да го смени начинот на водење на надворешната политика. И тоа се гледа тука. Тоа се гледа и во Атина. Тоа се вида предходно и во Софија. Тоа сега се гледа и низ Европа. И сметам дека за мала држава, како што е Македонија, тоа е многу посигурно. Посигурен настап, посигурен пристап и ќе донесе подобри резултати. Не сме ние политичари кои што едно зборуваат пред грчката јавност или пред грчките политичари, друго во Брисел, а трето пред македонската јавност. И сметаме дека тоа е единствениот начин да и се помогне на државата. Името вклучува 7 прашања: името, употребата на името, идентитетот, јазикот, трговската употреба, акронимите и знаците, за кои било договор, потребни ќе бидат и уставни промени во преамбулата и два члена. Целосна употреба на решенијето, а тоа значи промена на македонските пасоши и личните карти. Ова е дел од интервјуто на Никос Кодзијас за грчката телевизија Ерата, каде што раскажува што ќе има во спогодбата која што Атина ќе ја испорача на македонската влада. А што очекувате вие? Грчкиот министр за надворешни работи да каже македонски позиции? Нема. Јас не сум добила информација и мислам дека нема никаков предлог кој што е нов или е на маса. Меѓутоа, јасно е дека и ние, и Грција ќе настапуваме со нашите позиции. А на крајот договор ќе има ако најдеме решение. Ако грчката страна или македонската страна почувствуваат дека тоа што е на маса не им одговара, решение нема да има. Меѓутоа, целта во преговорите не ни е да победиме во дебатата, туку да победиме во крајната цел. А крајната цел е ова да стане подобро и попристојно место за живење. Ке се водиме од таквите принципи. Да обезбедиме решение кое што ја засилува Македонија како држава, а со тоа и го гарантира не само нашето како граѓани шанса за живот, шанса за подобар живот, туку и прашањето на нашиот идентитет. Силна држава е силен идентитет кај сите граѓани. Тоа значи дека македонскиот јазик ќе остане македонски, како што е заведен во градата во Обединетите нации? Македонскиот јазик е едно од прашањата кои што влијаат на идентитетот. Најдиректно од сите останати прашања врзан за идентитетот и тоа е едно од приоритетните теми на кои што дискутираме. Нашиот јазик е македонски, тој нема да се промени. Нашиот јазик согласно договорот со Бугарија е македонски јазик согласно уставот. И некои сметаа дека со тоа македонците ќе го изгубат својот идентитет. Еве се покажа дека 8 месеци подоцна информацијата за Македонија во светот е подобра. Дали тоа состојбите значи наши се подобри? Дали тоа значи дека за нас е прифатлива формулација официјалниот јазик на Република Горна Северна ова или се, како и да. Не, ова се се теми за кои што велам се дискутира на преговарачка маса. И нашиот предлог е предлогот кој што го брани министерот за надворешни работи и ќе го брани со медиаторот и со грчкиот министер. Меѓутоа, тоа се прашања за кои што сметаме дека е многу важно да добиеме одлично решение кое нема да остави никакви дилеми. Поинтата ми е колку сме ние подготвени за таков некој маневар. Таков. Официјалниот јазик на Република Италија. Скоро тоа има. Ма не е таков. Идеите дури, еве ќе се вратам назад, нема предлог на маса. Не е, идеите на Нимиц не беа такви. Така што мислам дека преголемите спекулации, некои добронамерни, а некои злонамерни, не ни носат добро. Нашата цел ќе ни биде околу овие прашања на вистина да го најдеме максималното можно решение што ќе го зацврсти и идентитетот и државата која што на своите граѓани треба да им понуди и подобар живот. Таа ми се спекулација, господине Шекеринска, тоа се грчките функционери, конкретно министерот за надворешни работи на Грција, буквално по неколку интервјуа има во текот на денот. Им тоа се позиции кои што стигаат од Грција како предлог на Нимиц, како нешто за што Атина нема да попушти и така натаму. За разлика од многу скудното. Вие спомнавте две тези кои што се различни. Едно е позиции, да, тоа се грчките позиции. А друго е што се идеите на Нимиц. Околу прашањето на јазикот, ета, то, предлогот не е така. Јас само ќе кажам дека тоа не е точно. Грчките вима повикувајки се да. На нели го објави според нив предлогот на со сета одговорност на некој кој што ги видал идеите на хартија, можам да кажам дека решението не е такво. Какво?
еве ќе се воздржам заради тоа што инаку лесно е кога не именувани извори цитираат. Имаме одговори кои што имаме предлози, имаме идеи, еве да бидам попрецизна, кои што во поглед на јазикот навистина не одговараат. А во однос на народот? Народот го нема, не е дел од пакетот. Мислам дека во Македонија неколкумина уште пред 3 или 4 години се создаде една недоумица која што потоа стана стандард. И се прави разлика помеѓу, односно се идентификува в терминот nationality, се преведува како националност, што апсолутно не е точно. Терминот не само во англиското значење, него и согласно европските конвенции, значи државјанство, а не националност. Така што тие две прашања не се исти. Прашањето на државјанство е прашање на однос помеѓу граѓанинот и државата. И тој не имплицира етничка припадност. Како што граѓаните во оваа држава не се сите македонци, туку се и албанци, и турци, и срби, и роми, и турци. Но сите имаат државјанство на оваа држава. Значи, во привод, граѓаните на Република Горна Македонија? Не, нема, не е ни така едниот од предлозите, меѓутоа, дефинитивно, сакам да демантирам, бидејќи тоа гледам дека еве така, со леснотија се изедначува, дека терминот nationality, кој што секогаш бил вклучен во предлозите на Нимиц, не е термин кој што ќе дефинира етничка припадност. Што ќе дефинира? Прашање на државјанство. Според предлозите на Нимиц, каков е предлогот? Идејата? Да, значи, мислам дека и на самиот почеток кажав, дека е неодговорно кога ќе се кршат позициите. Токму поради ова воздржаност и затвореност на македонската влада, буквално Грција бомбардира со разноразни информации. А мислите дека ќе беше спротивно, и ако и не бомбардира? И затоа недовербата во однос... Вие ми кажавте дека недоверба има кај ВМРО-ДПМН и председателот Иванов. Тоа се луѓето кои што го имаат. Не, кажа, јас не ми кажа. Јас јавно да. Кажа. Значи, во Грција има многу политички фактори, па и неполитички фактори, кои што не сакаат да дојде до решение. Предпоставувам исти такви има и Македонија. Сметате дека еден дел од изјавите кои што притискаат и ние да се изнервираме и да возвратиме со иста мерка, дека тоа не е калкулиран чекор од страна на некои грчки политичари. Вие имате луѓе во Грција кои, прво, се противат на тоа било која верзија на Македонија да биде прифатена. И тие што сакаат? Тие сакаат овие преговори да пропаднат. Да го замрзнат овој спор и со тек на време Македонија да стартува се од послаба и од послаба позиција. И сега ние треба да играме за македонските интереси или за нивните интереси. Откаде тогаш толкова убеденост дека Грција е подготвена за конечно решение? Никој овдека не може да гарантира. Но сите имаме обврска да направиме се што е можно за да пробаме да најдеме решение. Ако решение нема, никој на сила не може да го наметне. Меѓутоа, прашањето е дали ќе ги изгубиме нервите или ќе се фокусираме на целта. Што е целта? Целта е да им вратиме на изјавите. Уф, секогаш имало. Најлесната работа е да излеземе овде и да фрлиме дрве и камења. Во Грција ќе речат, еве, се покажа Македонија дека повторно не сака решение и ги руши шансите и ги руши мостовите. Со таква политика Македонија се доведе на ова дереже. Не чувствувате потреба во овој момент, сега, јас зборувам како некој што е надвор од процесот, да излезате пред граѓаните конкретно, бидејќи има премногу спекулации, премногу различни толкувања. Ама, прашањето е следно. Со што ќе излезете? Ќе излезете со нешто што е предлог? Не. Значи, ние сме уште во пресред на предлогот. Како тогаш до март се очекува фотофиниш? Јас не би лицитирала беше... со рокови. Ние посакуваме тоа да се случи час поскоро. Заради тоа што факторот време... Мислите дека е возможна таа рамка до март? Видете, ние дискутираме за исти теми 25 години. Не е дека нам времето ни недостигало. Прашањето е дали од теми кои што се тука, сите се на масата, предлози кои што се вртеле во една верзија, во друга верзија, дали ќе успееме да направиме некоја рамка
која ќе биде прифатлива за двете страни и која двете ќе велат и нешто е добро и нешто е лошо, ама ќе можеме да живееме со нејзе. Обично се тврди дека политичарите се само заинтересирани, нели, за собствен бенефит, да добијат повеќе гласови, да добијат поголема доверба и така натаму. И таа е неодговорноста која што не доведе во изолирана состојба. Ако сега сакавме да бидеме такви, ќе излезевме, за се ќе зборевме, ќе најавувавме, ќе шпекулиравме, ќе додававме масло на огнот. Граѓаните не сакаат хаос. Граѓаните не сакаат и им пречи шумот што го слушаат, ева, од Грција или од други медиуми. Меѓутоа, се што сега ќе се каже надвор од процесот, ги намалува шансите за успех. Во Грција можат да живеат и со ова прашање отворено уште 10 години. Ние поголема цена ќе платим. Повоздржани сме заради тоа. Иако животот тоа ни го прави потежок. Најлесно ќе ми беше да дојдам овдека со хартијата, ваков е предлогот, таков е предлогот, да лицитираме, но ние се уште формален предлог немаме. Колку сме далеку или блиско од таков предлог како што велите тие, како што велите вие, кој што е доволно добар или доволно лош во одредена мера за да можеме да живееме со него? Бидејќи премногу оптимизам и премногу се крена очекувањата изминатиот период. Од оптимизам, јас не мислам дека некогаш е на одмет. Тоа разочарувањето може да биде поголемо потоа. Не, ако го кажувате оптимизмот само за да си го исполните времето, да. Но ако оптимизмот е со желба да се приближат ставовите, да се создаде едно ниво на доверба, тогаш е оправдан и необходен. Ние 10 години не дискутираме со грците, така речи. Си разменуваме предлози, но дури и со работката која што претходно беше многу интензивна, бизнис, финанси, инфраструктура, локални самоуправи, изумре, немаме ни на културно, имаме малку и на културно ниво имаме малку соработка и на други теми. Фактот дека вложуваме со малку доза на оптимизам не е минус, плус е. Имаме во следните неколку месеци ни се отвараат шанси. И тие врати отворени нема да бидат долго. Сега е шансата да почнеме преговори со Европската Унија. Сега е шансата да ја отвориме повторно вратата на НАТО и да добиеме покана. И тие две работи не ни се загарантирани. Затоа што Македонија до јуни и јули ќе треба секојдневно да дава докази дека ги решила проблемите со медиуми, со владење на правото. Тие постојано седат. Сто пати ни кажа, немојте да мислите дека единствен проблем е проблемот со Грција. И овие прашања заслужуваат огромно внимание. Но фактот дека излезе генералниот секретар на НАТО и кажа дека се импресионирани од напредокот на Македонија. Да, меѓутоа каже дека Македонија нема план Б. Во однос на спорацијумето. Видете, тоа е нешто што ние не си го кажуваме. Се, ајде да зборуваме отворено. Значи, тоа гледа... конкретно, колку сме далеко во моментов или близко до прифатливо решение со кое што ќе можеме да живееме како што велите ви? Далечината не се мери временски. Може да биде две недели, може да биде и 4 месеци. Јас сметам дека рамката која што треба како држава да си ја поставиме е навистина во периодот кон април и јуни. Меѓутоа, погрешно е ако чекаме времето да си го одработи. Времето нема да биде фактор. Времето ни го стеснува маневарскиот простор, но можда е и тоа добро, затоа што најлесно на сите ние да кажеме, ајде ќе почекаме и ќе го предадеме следната година на некој други, ќе најдеме подобри времиња, ќе најдеме подобри шанси. Имаме сега момент кога Македонија може да извади и голема предност, доколку се случат овие неколку работи. Но таа шанса нема да постои, например, во 2019-та, кога сите ќе бидат на избори, и Европа, и Грција, и ние. Ерик Омнес, премиерот рече дека тој не гледа потреба за заменување на уставот. Секојдневните пораки повторно ќе се навратам и од грчкиот председател, и од грчкиот премиер, и од грчкиот министер за надворешни работи на Грција се дека уставот мора да се смени. Предлогот кој што го објави Товима беше одложено менување на уставот, односно до целосна интеграција на Македонија. Во идеите кои што фигурираат не постои промена на уставот,
него туку постои одредба дека секоја држава треба да си најде начин како ќе регулира имплементацијата на тоа што ќе го договориме. Македонскиот систем е дефиниран во уставот и е јасно дека меѓународен договор е меѓународен договор кој што се ратификува во собранието и кој што апсолутно нема потреба, не повлекува уставни промени. И ние сметаме дека особено членот 118 од Уставот на Република Македонија, кој што покажува дека државата навистина кога ќе склучи меѓународен договор, нема шанси да бега од меѓународниот договор, е многу важен член во Уставот. И идеите кои што ги сподели Нимиц беа дека секоја страна треба да си го дефинира својот начин за спроведување. Меѓутоа, тоа е прашање Б. Прашање А е дали ќе имаме договор. Па потоа, како тој договор треба да се спроведува. Ние ќе веруваме на Грција и нема да диктираме на кој начин таа ќе го верификува и ќе го потврди својот договор. Истото го очекуваме и од нивна страна. Промена на пасоши и на лични карти? Тоа не е тема за која што до сега сме дискутирале, тоа е прашање кое што зависи од овие предходни прашања. И бидејќи не е стигнато до таму, мислам дека е прерано да се шпекулира. И мислам дека со тој тип на дискусии навистина многу играме по грчки ноти, и тоа не по грчките ноти на оние кои сакаат соседите да си го решат проблемот и да живеат подобро, туку оние кои сакаат Балканот и понатаму да продуцира непријателства и конфликти. И мислам дека тие ноти треба да ги избегнуваме колку што може. Пред неколку дена имаше брифинг со уредници на медиумите во Македонија, токму околу според Симетон. Толкувањето од брифингот за Ерика Омнес беше дека новото име ќе биде за меѓународна употреба, односно нема Ерика Омнес, што би значело промена на името на Древо Земјата, што би значело нема промена на уставот и така натаму. Исто така се смета дека не може да им се каже на земјите кои што не признале под уставното име да не нарекуваат поинаку. Можеме ли, колку реално ова е и можеме ли да се доведеме во некоја абсурдна ситуација, ние да бараме од земјите кои што не признале под уставно име, понатаму да не условуваат по новото, под новото име? Не сакам да коментирам нешто што е кажано на брифинг. Може би прашањата требале таму да бидат упатени. Не бев присутна на брифингот. Но ова е прашањето кое што важно прашање, кое што се однесува на меѓународната употреба. И веќе долго време се дискутира дали тоа подразбира меѓународна употреба во рамките на меѓународните институции или и во билатералните односи. И од таму практично датира позицијата грчка веќе долги години ерга омнес. Тоа беше дилемата, дали ерга омнес значи и во меѓународните организации и билатерално, и тоа е дел од преговорите и околу тоа ќе се дискутира. Добра, ма сега очигледно напреднала позицијата грчка и за барање за промена на уставот и за внатрешна употреба, господи Шекеринска. Факт е, тоа треба да го анализираме. И тоа и го споменавме на состанокот со опозицијата и со Иванов, дека ако ги анализираме предлозите до 2008, 2006, еве особено да кажам, секој нов предлог беше подобар за Македонија. После пресвртот 2006, 2007, 2008, секој нареден покажува дека како држава во преговорите ги губиме позициите. И затоа прашањето не е само што сега ќе биде на маса. Тоа е многу важно прашање. Но прашање и што следниот пат ќе ни биде на маса. Дали ќе добиеме подобар предлог или ќе добиеме полош предлог. Затоа што во последниве 10 години времето не работеше за нас, заради тоа што... Не, ама, има таква синтагма, ама дека тоа беше времето работи за 90-тите. За да времето работи за нас, треба политичарите да работат за државата. Во последниве 10 години, навистина, се беше направено за да се ослабат позициите на Македонија. И сега се трудиме и со аеродромот, и со автопатот, да покажеме дека Македонија е поинаков тип на сосед, за да ја градиме
позицијата и да не ги слабееме преговарачките. Ви кажа дека со тоа не сте добиле ништо, не сте придонале за добри меѓусоседски односи во интервју за Voice of America. Видете, 2007 година... Дека сте се откажале од нешто наше. Па сега, јас кога прв пат патував на аеродромот во Скопје, тој тогаш се викаше аеродром Скопје Петровец, во 2007 година го преименува и јас на вистина не знам што добивме. Добивме грчко вето 2008 година. Затоа што ако ги следите изјавите во грчката јавност, еве бидејќи денеска многу многу ја цитираме, ќе видите дека до 2007 година позициите на тогашниот грчки премиер Караманлис се дека Македонија не може да влезе во НАТО под уставно име, туку дека ќе мора да ја применува времената спогодба. Што за нас беше по линија на претходни сите одлуки. Така сме влегле и во Обединетите нации, така сме влегле и во Совет на Европа, ОПСЕ. Да. Од моментот на преименување на аеродромот, Грција доби аргумент во рака. И тој аргумент го искористи неверојатно. Секдека го повторуваа тоа и си ја засилија својата реторика и од тој момент натака го променија ставот во поглед и на членството за НАТО. Македонија, еве ги сите овие 10 години, плати голема цена за тоа. Се најавува вклучување на тешкаш условно булдужер дипломатија во преговорите. Кога, во кој случај и за кого? Прерано е да се каже, во одреден момент, како и во предходни преговори, можно е да има и луѓе кои што ќе сакаат да ни помогнат, ако таа помош е потребна и е побарана, но се уште е прерано да се зборува за тоа. Еве ќе ве подсетам, бидејќи сеќавањата на вистина се фаза или да, на вистина сеќавањата се вака свежи, сличен тип на недоверба, на нестрпливост. Имаше и кога преговаравме околу еве домашно прашање, пржинските преговори. И чекавме да ни падне од небо некој спасоносна формула од некој тешкаш. На крај не беше во тешкашот прашањето. Туку се чекаше и се создадоа околности да најдеме дома решение. А тешкашот доаѓа, заминува, решението беше во Македонија. Јас сум сигурна дека и најголемиот тешкаш нема да успее, ако реално првите луѓе, политичари, политички фактори во Грција и во Македонија не посакаат решение. Немала работа заврши телефонскиот повик на Викторија Нуланд своевремено во Пржино. Јас сум како некој што учествувал, во секој момент ќе имате позиции на меѓународна заедница. Сепак тоа не е позиција која што е превисока. Така и ние го имаме за домашните прашања во Македонија, имале став за многу теми. Мислам дека треба како држава понекогаш да си признаеме дека и сами сме успеале, а дека не сме чекале спасение од странство, затоа што тоа не прави пасивни. Секој пат кога ќе се соочиме со проблем, ние велиме, проблемот не мора да го решаваме, додека не дојде некој што ќе ни го реши. Тоа за држава која сепак не е така млада, не е добро однесување. Јас би посакала, по примерот со Бугарија, навистина да покажеме нов тип на водење на балканска политика. Значи, плюсот кој Македонија си го пиша, и Бугарија го пиша, со постигнувањето на договорот, е плюс кој го чувствуваме, верувајте, на секој состанок на ЕУ или на НАТО ниво. Сега се вратија претениците наши од состануците во Страсбург, во Европскиот парламент, велеа дека самите били изненадени колку по тоа прашање Македонија добила комплименти, исто како и Бугарија. Меѓутоа, најголемиот плюс во тој договор не е што го направивме, туку што го направивме без некој да не притиска, без некој да не убедува, без некој да ни наметнува, без некој да ни го пишува. И тоа е зрелост и на држава една како Македонија и на држава како Бугарија, која е членка во ЕУ и НАТО, но сепак треба да се докажува. Не е мала работа договор со Бугарија, меѓутоа мора да признаете, небо земја е разликата од колку по тежината со прашањето земјата. Не ги споредувам јас по тежина. Не може. Видете, за 10 години, ако не се решаваше, и тој ќе беше таков проблем. Понекогаш и малите работи, ако не се решаваат, растат како проблеми.
И после тоа веќе и двете држави не знаат зашо зашто се скарале, ама не можат да го решат прашањето. 10 години, ако не се наоѓало решение, не било лесен проблемот. Или немало политичка клима, дури ни лесен проблем да се реши. Не велам дека се исти, различни се, меѓутоа понекогаш пораките и лекциите треба да бидат исти. Кога кажавме во јуни месец дека може би ќе најдеме решение, многумина ни се смеја и тврдеа дека создаваме лажен оптимизам. Тврдеа дека тоа што го дискутиравме, дека бугарите нема да го прифатат. Истото тоа го дискутираа и во бугарската политичка група. Така што јас не би се откажала така лесно. Решените проблеми секогаш изгледаат многу мали. А нерешените изгледаат невозможни. 25 години, госпожа Шекаринска, во тие 25 години и вие сте биле на функција во владата, ќе се нашла решение. Јас не реков дека е лесен проблемот, но не би сакала да се подцени тоа што е зад нас, за кој проблем еве требало 10 години. Два пати е полесен, така ќе процениме. Полесен бил, ама не бил решен 10 години. И заради тоа 10 години Македонија немаше потреба само да се брани од грчки критики, кои беа еве познати долги низ години. Ние требаше да се браниме дека имаме проблем со Грција, дека имаме проблем со Бугарија и да тврдиме дека не е кај нас проблемот, туку е секај другите. Многу ве ослабува како држава кога со повеќе соседи имате отворени прашања. И сега кога едното ќе го решите, вие влегувате во сите други дискусии со кредибилитет кој е сосема различен. И затоа кога други решава проблемите многу мали изгледаат, ама не биле лесни. Очигледно што не се решиле 10 години. Околу Тешкашото, на 21-ви има средба премиерот Заев со германската канцеларка Ангела Меркел на официјална посета во Германија. Ќе одите вие? Да. Ќе бараме помош од Меркел? Да, ќе бараме помош од Меркел во однос на нашата крупна стратешка цел да почнеме преговори со Европската унија, да добиеме членство во НАТО. И тоа е, како да кажам, тоа е прашање за се. Германија е генерално строга земја за проширувањето. И таа секој пат во изминативе години вели сакаме да ги решите проблемите со соседите, но очекуваме 1, 2, 3, 5 прашања. Владење на право, специјален јавен обвинител, медиуми, институции, борба против корупција. Ние, за да бараме помош од Меркел, прво ќе треба да излеземе и со нашите резултати. Но фактот дека седми месец после изборот на влада, премиерот на Република Македонија доби шанса за прием кај Ангела Меркел веднаш по формирањето на тешката коалиција ЦДУ-СПД, тоа веќе говори нешто. И тоа е сигнал кој ќе стигне до Атина дури без влијание. Јас не очекувам дека германците ќе влезат да посредуваат во спорот. Али ќе се вклучат подиректно, бидејќи Карл Билт, шведскиот премиер, пред некој ден имаше, поранишниот шведски премиер, и пред некој ден имаше таква порака дека треба Европа да влезе подиректно во спорот. Јас не очекувам дека Европска унија и земјите членки ќе направат нешто што ќе го стави под знак на прашање процесот во рамките на Обединети нации. Многу инвестираа во тоа. Не можат сега во 5 до 12 да кажат е сега го менуваме пристапот, но ќе го поддржат тој процес. Ќе го поддржат со разговор со нас, ќе го поддржат со разговор со грчката влада. Односот помеѓу Германија и Грција не беше најлесен во изминатиот период, тоа мора да водиме сметка, но фактот дека имаме договор, барем сега така изгледа, за коалиција во Германија, ни помага. Фактот дека веднаш по тој договор добиваме покана кај Ангела Меркел е втор податок кој не треба да се подценува, но да не чекаме дека Ангела Меркел ќе биде суперменот кој што ќе го реши. Овој изминат период, додека Германија немаше влада, тоа беше хендикеп и за нас. Беше хендикеп и за председателствувањето на Бугарија, кое сакаше поголемо внимание да сврти кон Западниот Балкан. Одлуката да ја направат коалицијата е стварно добра вест. Како велат, кога Германија молчи, тогаш Европската унија стои мирно. 135-6 дена молчи Германија и не може да превземе политички одлуки
со подолгорочни последици. Има сега веќе две силни влади или лидерства во Франција и во Германија, кои што можат да дадат енергија и на ова враќање на Западниот Балкан на европската сцена. И верувајте, Македонија е дел од тоа враќање. Во разговор со неколку мина поранешни колеги... Колку можеме да очекуваме да бидат на наша условна страна повеќе? Од колку земја членка на Европската Унија? Нема да биде нивниот ангажман од тој тип. Нема да речат, избришете го вториот став, додадете го третиот. Нема, едноставно не функционираат така. И невозможно. Да, но можат да испратат коментари на охрабрување и коментари на критика во ситуација кога ќе почувствуваат дека е важно. Разговарав со неколку поранешни и сегашни колеги од Европска комисија и од некои од земјите членки, беа многу отворени. И рекоа, да не бевте вие во Македонија, кој во последниот период ни продуциравте добри вести, немаше да може Европската комисија да излезе со амбициозната стратегија за Западен Балкан. Вие сте, вика, сега во моментот позитивниот пример. И без вас ова ќе беше многу тешко. И таа теза ни оди на рака, таа теза е заслужена, не е подарена. И таа теза ќе треба да ја одработуваме и до јуни, и до јули, и после. Велам, има, зад нас е 7 месеци, да не заборавиме. Пред 10 месеци од Македонија ги гледаа сликите од тепање и убивање во Македонското собрание. Огромен е, буквално е 180 степени свртувањето во Македонија. И тоа ги натера клучните земји членки да се свртат и да обрнат внимание на Македонија. Ако ја прокоцкаме оваа шанса, ако не играме умно, ако не испорачуваме резултати буквално секоја недела и секој ден, ќе почекаме за следна шанса од овој тип. Зборуваме околу врските, уште неколку прашања имам околу името. Денеска имаше во Скопје состанок за мерките за градење на доверба според МНР. Имаше повеќе ресурски представници на ресурски институции. Пред неколку месеци кој ЗИАС најави дека со работа почнува мешаната комисија, повторно кој ЗИАС, затоа што откај ни встигаат секојдневно пореки, која што ќе го искурени, како што рече... Порек на секогаш информација. Така. Да, но во секоја порека има некоја информација. Која што не мора да е вистина, јас не викам дека е вистина, меѓутоа секојдневно стигаат многу тешки и сензитивни пореки. Дека пред неколку месеци се почнува со работа, мислам дека беше околу ноември беше таа изјава на Кодзија, смешаната комисија која ќе го искорени иредентизмот од македонските учебници. До каде е работата на таа комисија? Почнува работа? Јас не сум добила никаква информација дека е формирана, дека е почната, но ако добро се сеќавам и ако се работи со истата изјава, изјавата се однесуваше на заедничка комисија која ќе ги ревидира учебниците на двете држави, а не само на Македонија. Јас вели македонски иредентизмот од македонските учебници. Добро, ета, вие велите од двете држави до каде? Не, Министерството за одбрана не е вклучено во овие денешни состаноци, така што навистина повеќе од информацијата која што ја споделиле со јавност, не верувам дека има нешто што е договорено, независно иначе ќе било споделено. Независно денес. Таква комисија постои или не постои? На ниво на влада такви комисии не се формирани до сега. Министерката за образование не е информирала. Кога ќе ја викнете министерката? Не, на ниво на влада прашите. Не, на ниво на влада не е формирана. Дали Десковска информирала на влада за нешто такво? Тоа ве прашу. Според информациите јас кои до сега ги имам, не. Ке има референдум земјата, господи Шекеренска? Во нашава дискусија провејува прашањето дали ќе има решение. Доколку стигнеме до решение. Како партија и главен политички актер во владата, сметаме дека референдум треба да има. И дека решението кое што се надеваме дека ќе биде најдено, ќе биде многу посилно, ќе биде одржливо и ќе политички ќе гарантира навистина добри меѓусоседски односи ако биде потврдено и на референдум. Меѓутоа
далеку сме од таа дилема, бидејќи прво за да се расчисти таа дилема, треба да имаме решение кое што би било ставено на референдум. Обврзувачки или консултативен? Јас навистина сметам дека секој референдум кој што се организира од овој политички профил нема резон да биде организиран ако е само консултативен. Али, треба да биде обврзувачки. Али Ахмети вели дека решението е најдобро да помине исто како договорот со Бугарија, односно преку собранието. Тоа е став на дуј кој што неколку пати го повторија и... Да, околу тоа прашање сме имале различни размислувања и тоа е коалициона влада. Околу некои прашања може и да нема договор. Меѓутоа, апсолутно не е тоа нешто што ќе го наруши одржувањето на референдум доколку има решение. Дека ако има решение, ако има референдум, сакате да кажете дека дуј ќе учествува? Јас сум убедена дека собраниската постапка е клучна постапка за било каков можен одговор, можно решение, но го сметавме референдумот како шанса буквално да ги симнеме сите дилеми и спекулации за војднина. Што доколку најголемата опозицијска партија биде против референдумот? Мислам, не одржувањето на референдумот, успешноста на референдумот, 2005-та некои прашања нели не заслужуваат одговори така на тоа. Прерано е да дискутираме за прашање кое што зависи од две ако. Прерано е и не мислам дека било која спекулација ќе биде точна. Се размислува ли за намалување на цензусот во законот за референдум? Апсолутно не. Логиката на референдумот не е да реши правен проблем, туку да испрати политичка порака. И таа политичка порака ќе ја упропастите ако интервенирате во законот така како што е сега. Така што тоа беше една од тие спекулации кои ние како влада недоволно успешно ги демантиравме. Законот беше ставен на вебсайт, секој кој можеше да помисли дека е тоа причина. Ги преневиравте, да. Госпоѓо Шеканец. Не, јас кажав дека е тоа грешка од страна на владата, дека недоволно брзо реагиравме при појавата на спекулација. Иначе навистина не можам да разберам како некој кој што ќе види закон на ЕНР и ќе го отвори, бидејќи е тоа јавно достапен податок. Со технички интервенции. Како може да помисли дека од таков технички закон ќе се изроди нешто поголемо? Па кој мисли дека тоа може да помине незабележано? Ако владата сакала, планирала да го симнува цензусот, ќе излезела и ќе кажала ова не е предлогот. Тој тип на ситни игри не ги играме. И заради тоа мислам дека понекогаш од страф што сме изгорени 10 години со процедури во кои не ни е јасно што ќе влезе, што ќе излезе од законот, мислам дека влегуваме и во такво сценарио. Апсолутно, законот за референдум беше дел од програма на влада, беше дел од превземени обврски за усогласување со предходни закони и беше јавно објавен. Значи, како велат, ако некој политичар лаже, хартијата не лаже. Тоа неколку имавме во изминатиот период неколку закони во собрание, од собрание повлечени, па... Но сето што е повлечено... Не можете замерите на луѓето што се препазливи, предпазливи и што се буквално сомничави на се. Не можам... Особено кога преку ноќ излегува дека се менува закон за референдум. Па не е преку ноќ. Пазете, јас би сватила сите да бидат многу сомничави ако дојде закон во скратена постапка во собрание кој се става сега и имаме седница утре са бајле. Но ова е закон кој што е ставен на единствениот регистар на прописи за консултации 20 дена. Како мислите дека тоа ќе помине незабележано? Во сред сензитивен процес на интензивирање на преговорите зимето, го имате Али Ахмети, токму таа недела кај што вели референдум не е потребен, го имате Бујар Османи каде што истото тоа го вели дека граѓаните на локалните избори кажале тоа е референдумот што све треба, дека оваа влада се добила пас, буквално. Тој став е став кој го има дуи години со ред. И јас не мислам дека треба да се смени, тие си имаат право на своје мислење и ние имаме право на своје мислење. Ви зборувам за политичката состојба.
разбирам дека сите на прва реагираме и тоа ни троши многу енергија. Сомнеш, луѓето во нашава држава, сите ние, се трудиме не да видиме што е на хартијата, него да видиме, ако може, што е позади хартијата, оти, за жал, премногу скриени лоши намери видовме во изминативе години. Тој инстинкт нема да исчезне преку ноќ. И ние имаме обврска брзо да реагираме, за да се смират духовите. Ние изреагиравме бавно. Но ве уверувам дека кога да имавме лоша намера, секако немаше вака несмасно. Како би звучало референдумското прашање? Сега кога би требало да го направите? Имаше еден таков интересен обид националниот координатор за НАТО во отворено. Еве, ќе оставам тоа што е кажано да не се менува. Не, мислам дека е... Да бе НАТО доколку се смени името, така. Скокањето ќе не доведе во ситуација да ги прескокнеме важните фази и да се залетаме кон нешто за што реално немаме основ. Не знаеме дали ќе имаме договор, не знаеме што ќе биде, не знаеме кои ќе бидат елементите. Мислам дека е прерано да се шпекулира на таа тема. Тоа е моје мислење. Тука правиме пауза за реклами. Добро дојдовте назад во студиото на 24 анализа. Гостинка, министерката за одбрана Радмила Шекеринска и подпредседател на влада на Република Македонија. Госпоѓа Шекеринска, освен проблемот со името кој што буквално е во фокусот на интерес изминатиот период, полог период, она што се случува на политичката сцена е блокадата на собранието, односно 35.000 амандмани на законот за употреба на јазиците од опозицијата, која што не учествува во работата на собранието, меѓутоа се врати за тој закон и за тие амандмани. Председателот на собранието Талат Џафири бара политичко решение. Преговарате ли за законот за јазици? Со ВМРО ДПМН? Не. Знам дека председателот на собранието разговара со
координаторот или еден од координаторите на ВМРО-ДПМНЕ и ќе видиме дали ќе има некаков резултат од тие разговори. Сметам дека најголемиот дел од тие амандмани навистина не се амандмани кои можат во оваа фаза да бидат дадени, но не сакаме да ја правиме старата грешка во која што владата и го диктира темпото и одлуките на собранието, така што буквално еве очекуваме дека во собранието ќе се најде начин за решение. Џафери најави на брифинг со собраниските известувачи дека не е исклучува можноста воопшто да не бочна во оваа фаза амандманска расправа. Се повика на тоа дека собранието нема надлежност да го толкува уставот. Беше тоа оквалификувано како сила на мнозинството од страна на ВМРО-ДПМНЕ, која што порача во тој случај да се укине собранието. Би поддржала такво сценарио? Како? Како тоа на ВМРО-ДПМНЕ или да се укине собранието или на кое? Не, како тоа на Тала Џафери. Да. Мислам дека комплетно тезите се некако несоодветни. Собранието никогаш не оценувало уставност. Но три пати може да се изјаснува, при што третиот пат може да се изјаснува само за елементи кои што можат да бидат сметани за уставни, односно неуставни. Така што не ја оценува, но го кажува својот политички став со гласање. Јас ги слушам коментарите и на некој беа на ВМРО-ДПМНЕ, еве и од кабинетот на Иванов, дека спорат со уставноста. И ако е тоа така, еве, навистина сакам да верувам дека сметаат дека одредени прашања не се согласно уставот, тогаш тие би требало да бидат првите кои што ќе побараат час поскоро во таа форма која што е или ќе биде законот да се усвои во собранието, заради тоа што согласно договорот и превземените обврски ние тој и таков закон ќе го испратиме до Венецијанската комисија, која што ќе даде мислење не само од аспект на европски стандарди, туку и од аспект на врска помеѓу тој закон и нашиот устав. И Венецијанската комисија... Не се уврзувачи како прва, како втора, зашто не го поднесовте пред да влезе во собрание? Заради тоа што сме имале ситуации и таква, и таква. И ниту едната не е спорна. Сакавме да ја покажеме нашата политичка волја, дека ова прашање не треба да биде монета за подкусурување и договарање. Дека треба да покажеме дека сакаме да имаме решен Охридски договор, кој што веќе никој нема да ни го спомнува ни во државата, ни во ЕУ, ни во НАТО. И со таков закон, разгледан никој и оценет... Никој нема да го спомнува Охридскиот договор во држава? Не, нема да зборуваме за имплементација на... Коалицијска влада? Не, тогаш нема да се споредува со Охридски, може да се споредува за различни политички позиции. Сите партии ќе продолжат да постојат. Меѓутоа, имаме изјави на сите кои што го подпишале Охридскиот договор, сите излегоа со истата реченица дека со ова се затвара законодавниот дел од Охридскиот договор. Али јас би се не мислат така. Тие не се подписници, јас затоа реков подписничките на договорот, но сакам нешто поважно да кажам. Венецијанската комисија, мислењето не е обврзувачки, но сите партии кои што учествуваат во владата, тогаш беше и партијата Алијанса за албанците, превзедоа обврска, значи не е изјава, обврска, дека мислењата на Венецијанската комисија ќе ги вградат во Законот за употреба на јазиците кога ќе стигне мислењето на Венецијанска комисија. И тоа често сме го правеле, со различен успех. Меѓутоа, овој пат владата излезе со став. Во владата се партии кои што инсистираат сите да кажат колку ни е важно членството во ЕУ и членството во НАТО. Овој тип на обврски кои што сме ги превзеле пред ЕУ во случајов, нема да бидат заборавени. Да резимирам. Тој што има дилеми околу уставноста, треба да побара час поскоро да се усвои законот, да се испрати на Венецијанска комисија во која сите велиме имаме верба дека објективно ќе ја направи проценката и да сите заедно инсистираме дека секоја препорака од Венецијанска комисија ќе биде вградена во законот за употреба на јазиците, доколку постојат одредени предлози за подобрување. Ќе го носите ли законот за употреба на јазиците, ќе го гласате ли условно на сила, односно без амандманска расправа? Ќе го поддржите ли ДУИ? Јас не сум чула во ниту еден момент дека ДУИ бара... Ако стигне до такво сценарио? Јас не би сакала како може без амандмани комплетно. Јас сметам дека сите амандмани
кои што согласно деловникот треба да бидат прифатени за амандмани, треба да се разгледаат. Јас не мислам дека 35.000 кои што се однесуваат на висината на глобите 30. Се таков тип на амандмани. Затоа што самата ВМРО ДПМН госпоѓа Шекеринска признава дека на нив цел тим е да се блокира законот до таа фаза за власта да го повлече и да се направи ново законско решение кое што ќе биде во согласно со експертите во кои што ќе учествуваат сите парламентарни партии, па еминентни професори по уставно право, дел од нив и бивши функционери во СДСМ ја спорат уставноста на законот. Кој е тоа? Професорката Каролина. Аздрот. Значи, ако сега треба да кажувам имење, професорката Гордана Силјановска излезе со такво тврдење. Значи, мислењата на експертите ќе има прилика да се чујат и после Венецијанската комисија. Меѓутоа, зошто не беа вклучени кога заради тоа што во како овој закон оди по процедура која што е со две читања. Не беше во скратена процедура. Значи, за законот дискутираме од кој момент, од јули месец навака. Ако за овој закон немало дебати, не знам за кој закон немало. Која забелешка е прифатена? Имаше одреден број на забелешки кои што беа вградени пред законот да се пушти во процедура во собрание. Три дена траеше амандманската расправа, еден амандман не беше исчитан. Дуи ја блокираше комисијата, вашите амандмани, како што да сама, воопшто, и затоа имавме, не се не прочитаа да. Амандманите. Е, видете, и затоа имавме ситуација во која што се договоривме дека заедно со мислењата од Венецијанска комисија и делот за амандманите кои што беа усогласени, ќе се вметнат. Стравот беше дека ова сега што го прави ВМРО ДПМН е во трето читање, ќе го прави и во второ читање. И јас сега чекам да видам колку пресконференција ќе одржи ВМРО ДПМН да ни каже колку чини нивната авантура со 36-7.000 амандмани. Целта на ВМРО ДПМН не е... Не памтиме времењата на Талат Жофири? Тоа не беа времењата... Е, сега ќе се правиме наудрени да кажеме дека тоа беше план на Талат Джафери. Тоа беше план договорен, чувме во бомбите, од Никола Груевски и Талат Джафери. Во кој што ќе се договорија дека еден ќе глуми дека сака да го донесе, а друг реална политичка ќе глуми дека не сака. Собранието, тоа сите механизми се дозволени такви. Точно. Што ќе се случува со законот за јазиците, рековте ќе стоите на страна? Сепак има информации дека има партиски преговори. За законот за употреба на јазиците не. Нема. Вие не поработите да. Ние уште неколку месеци, уште пред неколку месеци почнавме со праксата дел од законите кои што се системски, дел од планот 369 ги испраќаме на опозиција однапред, ги слушаме нивните мислења, земаме предвид некои нивни сугестии и така натаму и така натаму. Но ако сакаме да се вратиме назад на политиката во која ВМРО ДПМН глумеше дека не дава, а ДУИ глумеше дека бара, ќе се најдеме во иста ситуација како и тогаш. Не сакаме со таква политика. И сметаме дека и обидот сега на ВМРО ДПМН е со амандмани е буквално истиот. Господи, Шиканиска, дека ставиме ВМРО ДПМН на страна. Една од главните забелешки вам ви беше дека по цена на да ја спаси коалицијата на Содуи, Никола Груевски директно го крши уставот на сите противуставни закони. Ако дел од експертската јавност ви вели дека е противуставен законот, што ве прави различниот? ВМРО ДПМН по цена да ја спасите коалицијата на сите противуставни закони. Законите за кои што зборувавме дека се противуставни, се виде дека се противуставни. Ние рековме дека ќе сакаме да го погледнеме мислењето од Венецијанска и да го вградиме. Меѓутоа, како ќе објасни, како ќе дефинираме кој има право во оваа држава да пресуди дали е уставно или не? Само уставниот суд го има тоа право. А пред да се донесе законот, уставниот суд нема да се произнесе. Меѓутоа, во ниједна држава, вас, добра воля. Зошто би имало од наша страна? Секогаш има доволно иницијативи за спорење да пред уставниот суд. Дека немате проблем ако падна законот. Ама знаете, тоа е таа игра на глумење 10 години и преправање, која што изгледа сите нас не деформираше да почнеме така да размислуваме. Која е логиката истите луѓе кои го предлагаат законот да го спорат? Нема кандидати. Дека е уставен законот? Јас не сум уставен експерт. И срамота би била јас да кажувам. И па, еве, не сум. Ама имате доволно долго искуство во собранието. Јас сметам дека овој договор кој што е направен треба да се имплементира така како што е договорено. Меѓутоа, прашањето на уставните експерти не е прашање кое што треба да го дискутираме на ваков начин. Уставните експерти го имаат своја шанса да го кажат своето мислење, го имаат уставниот суд. Се чудам
Зошто сите не сакаат час поскоро да го добијат мислењето на Венецијанската комисија? Многу кратко време, односно немаме повеќе, го пробивме, меѓутоа морам да ве прашам на крајот, реакции, бура од реакции во јавноста, ангажирањето на поранишната уредничка на Утрински вестник Сонја Кремарска во вашиот кабинет, објавувавте бомби, вилевте дека дел од новинарите са слуги на режимот. Не ви причисти како га работат за вас? Јас, вие сметате дека сите во професијата сте исти? Во дел од бомбите кои што ги објавувавте, беше спомената и госпоѓа Кремарска. Сите вие бевте споменати. И етикетирана. И етикетирана од ваша страна. Не, дека беше работува за режимот. Од наша страна ние дозволивме снимките да зборуваат, а не ние да квалификуваме. Знаете кои новинари таму се дефинираа како новинари кои што од 10 на 8. Нема, за жал немаме да. Време инаку би ја пуштила бомбата, ја извед. Еве повелете пуштете, но сакам реакции страшни ја од јавност имаше, значи имаше штрајкови во Утрински вестник што Сонја Кремарска се води како уредник кој што избрака новинари. Ова се само реакции од да колеги новинари кои што да, се периодов се многу гласни. Дали сум во право кога ќе кажам дека во најмрачното време за медиумите, кога Македонија највеќе добиваше критики за медиумски слободи, како медиуми на кои што имаше шанса да чуеме различни мислења и критики кон власта, се спомнуваа, например, 24 вести, Телма и Утрински вестник. И сега вие сакате да ми кажете дека... Не, јас не пренесувам реакциите, ја не кажувам ништо. Буро од реакции предизвика. Не, добро, ама реакциите не можеме да се доведеме во ситуација да бидеме во овие прашања лични, да ви кажам најотворено. Значи, еве сега ако за Утрински вестник и за Сонја Кремарска се збори, колегите кои што работеа оттаму велат дека Утрински вестник беше онолку слободен колку што ќе дозволеше да биде Сашо Мијалков и колку што до таму докаде што Сонја Кремарска ќе направеше притисок врз новинарите. Јас тоа не можам да го кажам, тие од внатре повеќе може би го знаат, меѓутоа знам едно нешто. Ги читате реакции? Дека јас да ги читам, како што читам многу реакции кога претходно владата ангажираше луѓе кои немале искуство во новинарството, а ги ангажираше за односи со јавност. Мора да нови луѓе ќе увеземе и ќе ги најдеме дека се перфектни, тој што е идеален во медиумскиот или во политичкиот сектор нека го фрли првиот камен. Меѓутоа сакам нешто да кажам. Јас би можела да бидам и осветољубива и да кажам, а, тие новинари кои пишувале лошо за мене, меѓу кои и Сонја Кремарска, јас со нив нема да разговарам. Имало ситуации кога вестникот кој што го уредувала биле многу критични кон опозицијата, како што сте биле и вие. Тоа сакав да кажам, ја изместувате тезата, манипулирате со тезата која што... Значи, едно е критичко новинарство, друго е она кои што новинари кои што беа оквалификувани од опозицијата, од СДСМ, како директни соучесници на режимот на Никола Билев. Јас не сум чула СДСМ да оквалификувал новинари, освен оние кои што цела јавност ги оквалификувала, како... Океј, одговорот мораме да завршуваме. Одговорот е ваков. Јас тој одговор нема да сум го... ке сум го криела, ако сум сметала дека е погреш. Фактот е следен. Македонското Министерство за одбрана влезе во процес на создавање на стратегија за одбрана која доцни 2 години. И превземавме обврска и стратегијата за одбрана и стратегискиот одбранен преглед да го завршиме во период од 12 месеци, кој што е пократок 6 месеци минимум од најоптималниот. И за тоа рековме дека ќе обавестуваме јавноста и ќе бидеме транспарентни. За тоа треба луѓе. И нема многу луѓе од медиумската сфера кои што се подготвени со договори за дело да работат времено за поддршка на овој процес. За тој процес ангажираме странски експерти кои што ни ги даваат некои од партнерите, двајца пензионирани генерали и вашата поранешна колешка. Меѓутоа, ако ние земеме и ги шкртаме луѓето, како што 10 години ги шкртка или ги заокружува ВМРО-ДПМНЕ, нема да бидеме ни малку подобри од тие кои што ги заменивме. И затоа мислам дека во ситуација во која што 3 медиуми се спомнуваа како медиуми кои што обезбедуваат балансираност во известувањето, мислам дека е пре некоректно внатрешните односи во Утрински вестник да се пренесуваат и да се претвараат во прашање кој бил за кого.
Но тоа е дискусија која може би малку медиумскиот простор треба. Јас гледам многу новинари кои менуваат редакции. Различна, господја Шепринска, многу е различно. Значи, стварно ми е криво зашто немаме повеќе време на тимава. Ке ми беше добро да го поставивте на време, може би, а не да го оставите за крај. Но јас не чув теза. Вие ми рековте дека колеги кои што се знаеле... Не са внатрешни работи, значи имаше во бомбите кои што вашиот лидер, вие стоевте позади нив пуштано. Јас точно се сеќавам која беше бомбата. И не са внатрешните односи дека сега и се лути затоа што ги збркала од работа, па сега ајде ке зборуваме. Моето прашање е следно. Дали медиум кој што се сметал за објективен може да има уредник кој што одработувал за режимот? Едноставно ми е прашање. Утрински вестник во последните неколку години беше објективен медиум? Јас сметам дека Утрински вестник беше еден од медиумите заедно со вашата телевизија, заедно со Телме и неколку други слободен печат, кој што даваше шанси на кој што и за опозицијата. Собственик беше истиот собственик што и на Дневник. Дотолку повеќе. Вие сметате дека Утрински вестник беше режимски вестник? Ја не сметам ништо, јас ве прашам. Затоа што така ми го поставувате прашањето. Велевте дека владата цело време се обидувате да кажете дека минатата влада се обидува да направи впечаток, да направи лажан доем. Ако колегите внатре од Утрински вестник вела дека тие биле критични онолку колку што Саша Мелков, односно Врце Камчев, дозволува. Ама истите тие газди, јас добро се сеќавам, беа газди на Дневник. Па Дневник не беше тако вестник. Дневник во извештаите на ОПСЕ од ИХР беше оценуван како вестник кој што држи строго ВМРО-ДПМНЕ е политик. И сега не можат истите газди, различни новинари и различни уредници да бидат иста работа. Но знаете како, мислам дека во медиумскиот сектор дел од состојбите се толку зовриени што и да направите ќе биде изложено на критика. Зар не беше критика врз владата зошто ангажирала луѓе кои немале искуство во односите кон јавноста? Зар не е очекувањето од владата да обезбедиме поголема транспарентност и поголем број на информации достапни до новинарите? Денеска не ми го поставивте прашањето како е, дали е лесно или тешко најзатвореното министерство во Македонија да ги објави сите можни документи, одлуки, набавки и да ги направи достапни до јавноста. Зар не сметате дека за тоа... Можно. Можно е, ама зар не мислите дека за тоа се потребни и луѓе кои што ќе се залагаат и ќе ја реализираат. Јас не реков дека нема. Јас пробивме 6 минути од Дневникот. Вие ми поставивте прашање во последните 30 секунди. А ви благодарам и за одговорите, ви благодарам и за гостувањето. Ќе има уште многу теми, сигурно сум во наредниот период, каде што сепак вие и вашето министерство ќе бидете во првата борбена линија пред самитот. Се надевам и повеќе заради тоа што испадна другите теми се поактуелни. Името најактуелно. Секогаш. Ви благодарам. Благодарам. Почитувани, вам ви благодарам за вниманието. Останете со телевизија 24.